Со годишно собрание, Велешкото здружение за безбедност на вода и планина, Македонски спасител, прослави 4 години постоење и работа. На прославата здружението направи статистички осврт на активностите и интервенциите кои ги имале нивните членови. Една статистика што досега во Македонија никој не ја направил околу број на давеници, број на интервенции, број на работни часови на спасителите и сето тоа поврзано со волонтерските активности на самата организација. Сите оние волонтерски активности што беа во изминатата 2014 ќе се спомнат и хронолошки за оваа година, а ќе се направи еден сублимат за сите 4 години од основањето до оваа година. Добро, може да слушнеме, еве, и накратко колку се интервенции и акции имаше вашето здружение во овие 4 години? Точните бројки на точните интервенции не ги знам, само знам дека прво рангираниот по број на интервенции има 28 успешни интервенции, што значи дека 28 животи има спасено. Понатаму следат со помалку интервенции, но мислам дека се над 50, 60 успешни интервенции. Најголем број од интервенциите и активностите на ова велешко здружение се одвиваат во текот на летните месеци, и тоа на градскиот базен, како и на езерото Младост. Освен на градскиот базен како професионален ангажман, бевме активни на езерото Младост како волонтерски. Од почетокот на годината, секој 19 јануари, ние како тековна активност Водици на Малиот мост. И оваа година една од, би можел да кажам дека, за разлика од минатогодишната која ни беше најуспешна, оваа година направивме една волонтерска активност, се јавивме за неполн час, че се договоривме и отидовме за време на поплавите во Србија во Шабац. Повеќе од 40-тина волонтери активно се вклучија во акциите на Здружението Македонски спасител во изминатите 4 години. Оваа година се обрна внимание и на привлекување на помлади членови. Што се однесува за подмладокот, оваа година направивме една обука, мини обука, курс за спасители за отворени води за деца. Спасител јуниор беше наречено, за деца од 9 до 16 години, и веќе имаме најава дека се заинтересирани, се зачленат во нашето здружение, а ние ќе им возвратиме со соодветни активности преку летниот, па и зимскиот период. Македонски спасител исто така има искуство и со меѓународни организации преку учество во интернационални обуки. Изминатата година, 2013, имавме меѓународна обука со инструктори од Калифорнија, од Соединетите Американски Држави. Значи, тоа беа инструктори кои што, луѓе кои што се занимаваат професионално со спасување на вода. И беше нешто што досега во Македонија не го организирал никој. Беше од комерцијален тип, значи секој можеше да се пријави. Со истата организација сѐ уште сме во контакт и сѐ уште соработуваме и можам да, еве, да неофицијално да најавам дека за до година дека ќе организираме уште една таква обука со исто инструктори од Америка. Од Здружението планираат зголемување на членството и активностите во идната пета година од нивното работење, па ги поканија велешани да ги контактираат и приклучат кон нивната мисија. Младите требало да се приклучат на вакво здружение со цел да научат да спасат човечки живот, но пред сѐ да научат и самите себе си да се спасат во случај на таква незгода на водена површина. За четвртиот роден ден, од Здружението Македонски спасител поделија и благодарници и признанија на своите членови и соработници.